Револтирани граѓани кои живеат во близина на основното училиште Гоце Делчев од Штип реагираат на поставувањето антена на кров од куќа која се наоѓа во нивното место на живеење. Сите соседи велат дека стравуваат за нивната безбедност и безбедноста за нивните деца. Прво мислеле дека соседот го менува кровот на неговата куќа, ама подоцна сватиле дека се поставува антена. Разговарале со него, ама како што велат пред камерите на Имнет телевизија, не дознале ниту кој ја поставува, ниту како се поставува, а тие не дале дозвола за тоа. Бараат подитна дислокација на антената. Станува збор за антена, не знаеме која телевизија, кој оператор го монтира, не кажуваат, комшиката дојде да пита кои се они, трајат, не смеале да кажат дека биле вработени, а и секој што е вработен во фирма знае за кого работи. И сега собраме се вчера тука комшиите сите. Значи, ово е радијација. Први стави една цевка, работат нешто, ние мислиме кров мењат. Не е крово, антена. Јас како што знам, оваа антена е на мене 10 метра од мојата куќа оддалечена, јас тука живеам со години и ќе продолжам да живеам и мислам дека ми е штетно, затоа што и кога грми јас го телефонот исклучам, значи и радијација, и не смее да ти биде уклучено. Знаеме што е. Граѓаните велат дека близината на антената до нивните куќи создава дополнителен страв кај нив, бидејќи се изложени на радијација. Немало многу радијација, а детето ми вика, вој, вика, у воздухот зрачењето. Викам, ти што дишиш, воздух или не воздух? И бе, јас не сум дете 18 години, да, викам, јас сум 58 години. Радијација, радијација, значи, многу е блиску до кај што живееш. Многу е блиску, значи. Еве го над глава ни е на нас радијација. Бараат соседот да ја отстрани антената, а надлежните да испитаат дали ова е легално и дали може да се поставува. Децидни се дека ќе се борат до крај.